zdrav. Ja sam Siniša Jović, poranešen učenik vo Jahe Kemo Koleđ Автокоманда. Продан сум во Велес, градот на поезијата. Моето образование во Јахе Кемо Коледж го започнав во 2012 година со освојување на една од стипендиите што ги додуваше Коледжот на регионалните тестирања. Завршив во Јахе Кемо Коледж во 2016 година, пошто моето образование го продолжив во областа на биомедицинските науки при Универзитетот Рузвелт во Мидлбург, кој што е интернационалната гранка на Утрехт Универзитетот во Холандија. Дипломирав сума кум младе, што ми е возможно се здобијам со целостна стипендија при Универзитетот Лајден Юниверзити Медикал Хоспитал во Лајден, Холандија. Моментално сум во процес на апликација за докторски студии, каде што би сакал да го изучувам можните третмани и подобрување на третманите за пациентите со рак. Учењето во училиштето Автокоманда имаше сентиментална вредност за нас учениците, но и за професорите. Ние знаевме дека сме последната генерација која што ќе излезе од таа зграда. Има многу незаборавни моменти од средношколскиот живот. Впрочем, како и секој средношколец каде и да учи. Сепак, професори се оние виновните за овие незаборавни моменти. Би сакал да го издвам професорот по турски јазик Хасан во моја прва година, кој што многу често се случуваше на месторедовен час да ни приготви некој традиционално јадење од турската кујна, како кесар и чии ќофте. Би му препорачал на секој кој што е заинтересиран или пак ќе учи во ово училиште да ги проба овие традиционални јадења затоа што се превкусни. Секако, треба да бидете реални од она што го очекувате во ово училиште. Никој нема магично стапче да го вметне знаењето во вас, па така ни професорите во Јахе Кемо Коледжот. Од друга страна, како студент кој што учил на два различни факултета, можам да кажам дека не сум сретнал таква организираност како што ја поседува Јахе Кемо Коледж. Заради сето ова, топло ви го препорачувам Јахе Кемо Коледжот како место каде што ќе го продолжите вашето средно образование и ќе стремите кон поголеми успеси и истовремено ќе ги остварувате вашите соништа.